Двата круга од председателските избори заедно со локалните кои се одржаа во три општини ја чинеа државата околу 7,9 милиони евра. За изборната медиумска кампања потрошени се 3,5 милиони евра. Некаде рачунајте 270 и некој милион денари се за организација и спроведување на председателските избори и за изборите за градоначалници во трите општини пута 2, значи во два круга. Значи, тоа се тие средства. Сметам дека рационално се обидовме да ги трошиме средствата. За овие избори воведовме и одредени новини, кои што има ефект на целокупната организација и спроведување на изборите. Председателот, подпредседателката и другите членови на ДИК информираат дека годинава нема да земат бонус и надоместок за нивната работа и ангажман, иако имаат законско право на тоа. Ние како членови на Државна изборна комисија по ниту еден основ, иако законот го дава тоа право, исто како за референдумот, нема да земеме никаков надоместок, освен нашата плата. За изборната администрација, општинските изборни комисии и избирачките одбори се поставени неколку критериуми врз основа на кои ќе добиваат надоместок. Тоа се временски ангажман, работни компетенции и работна успешност. Најодговорно се согласувам како што е за избирачките одбори, затоа што за прв пат направивме градација на тоа што реално е заслужено и сработено од самите членови на избирачките одбори. За општинските изборни комисии не можеме да забораваме дека луѓето работеат 3 месеци. Овој надомест можда и дел од нив нема да бидат задоволни, но ние реално го утврдивме надоместокот согласно сработеното. Според податоците на ДИК од телевизиите кои најмногу инкасирале од изборите се Сител со околу 10 милиони денари, потоа Телм и Алсат со по 9 милиони денари, Канал 5 со 8 милиони денари и така натаму. Инаку во 2017 година екс-амбасадорот на САД Джес Бели ја информираше јавноста дека поранешните членови на ДИК во текот на 2016 година самите си делеле бонус за работата што ја извршиле за време на парламентарните избори минатата година и локалните избори во ноември.